Потрагата по двегодишната Данка Илиќ, која исчезна во Бањско поле кај Бор, влегува во осмиот ден. Истрагата е проширена и на територијата на Србија. Во истрагата за нејзиното исчезнување се вклучи виенската полиција откако се појави видео од Виена. Амбасадата на Србија ги повика сите кои ќе го препознаат исчезнатото девојче во Австрија да пријават во полиција. Министерството за внатрешни работи на Црна Гора апелира до граѓаните, доколку имаат информации за Данка, да го известат Интерпол. Во исто време истрагата се прошири во Австрија. Интерпол распише жолта потерница. Србин кој живее и работи во Виена на улица во австриската престолнина снимил две жени покрај кои си игра мало девојче кое личи на двегодишната Данка. Криминалната служба за покрајна Виена започна истрага. Во меѓувреме, за прв пат по исчезнувањето на малото девојче се огласи таткото, Милош Илиќ. „Јас само сакам мојата Данка да се врати дома жива и здрава. Полицијата си ја работи својата работа и јас им верувам. Ние како семејство ќе се изјасниме кога сето ова ќе заврши“, изјави тој за Блиц.